Потребна е итна промена и поедноставување на моделот на пријавување на сезонските работници. Со тоа би се стопирала сивата економија и работата на црно. Со ваков став за промена на Законот за работни односи денеска излегоа од Организацијата на работодавачи на Македонија, кои во Прилеп имаат така наречен деловен појадок со 20-тина компании од Повардарскиот и Пелагонискиот регион. Од ОРМ предлагаат придонесите на сезонските работници да се платјаат со систем на ваучери. Бидејќи се случува во земјоделието, а и во другите гранки, да речеме гостителството, работодавачот да не може да знае и не може да случи однапред да го пријави работникот во системот на задолжително социјално осигурување денеска за утре, бидејќи тој работник утре не му е сигурен. Особено во земјоделието, тоа се работници кои се наоѓаат во некое место во градот и кои во тој момент фактички работодавачот ги зема на работа. Системот на ваучери е едноставен, значи се случува во тој, за тој ден договор за работа со одредени права со работникот, значи околу работното време некои основни работнички права, а плаќањето на принцип се прави со плаќање со лепење на тој ваучер на самиот договор. Од Организацијата на работодавачи на Македонија велат дека ова искуство се практикувало во Хрватска, Португалија, Шпанија и други европски држави. Тие сметаат дека со ваквиот начин ќе се намали сивата економија, а бенефит имаат и сезонските работници, каде што секој нивниот работен ден ќе биде легално евидентиран. Според работодавачите, бројот на сезонски работници во Македонија се движил околу 20.000, но немало официјална статистика за тоа што не можеле да се евидентираат и оние луѓе кои што работат на црно. Државата би елиминирала добар дел од сивата економија која не е регистрирана. Фирмите нелојалната конкуренција, а синдикатите би добиле дел од заштитата за овој невидлив дел на вработени кои нормално физички ги остваруваат работите, не може да остварат никакви бенефити нити било каква законска заштита. На средбата било разговарано и за тоа колку политичката ситуација влијае врз бизнис климата во Македонија. Од ОРМ вела дека е потребно итно незино надминување, затоа што штетите за стопанството биле огромни. Најмногу влијае на новите инвестиции и инвестициите или одлуките за развој на компаниите, значи да набавуваат нова опрема, да се задолжуваат со нови кредити, да вработуваат нови луѓе, значи на автоматски се намалува и потенцијалот за отварање на нови работни места, што е за една секоја држава многу важно. Но имаме и директни штети, на пример, наши членки се жалеле дека случените веќе договори со странски компании за кредитирање на одредена опрема која треба да ја увезат со одреден процент, сега се зголемува процентот на камата, да речеме од 4 на 7%, што директно ги зголемува трошоците на работењето на самата компанија. Ова предлог решение е за пријавување на сезонските работници со ваучери. Од Организацијата на работодавачи велат дека ќе го доставеле до Економско-социјалниот совет на Македонија некаде околу септември.